Слушай, Елвис. На, вземи ги парите. Откажете се. Не е важно, вземи ги. Да не си ги джабно? Не, я само им кажав како да ги крадат. Па не реков ми дека више няма да краде. Ти му откачай руки и крле, взимай ги пари ви и бегай. Што ги правим сега? Прави што сакаш, взимай. И каде велиш ги најде парите? Господ ми ги испратил. Не будали се, Маришино. Кажи што те прашувам. Па испадна од чизмите на рефет. А кој ги ставил од чизмите на рефет? Господ ми ги ставил. Кој ги ставил? Ќе собирам малку пари, ќе се иселувам и после ќе се женим. А затоа ли ти ги собираше парите, бре? Кои пари? Оние што си ги криел у чизмите. Не бе, не сум криел никакви пари у чизми, бе. Не сум криел. Слушай, не ми лажи у очи. Не ти лажам, часно реч. Ајде, погледај ме у очи и заколни се у мене. Помарувај себе од место, не си колним у тебе. Еве, таванов да ни... Давай! Рефет! Рефет! Што е? Беки сака да умира! Јас Елвис ке го вратам во домот. Не можам да го издржавам. Немој бе, гревота е детето. Друго чаре нема. Мајка ми не ме брала! Те мрзам! Дима! Така беше. Ама не сум го правила за пари. Да го тргнам од Маргуш да не му направи нешто на детето. Знам дека е тука некаде. Доаѓаш ли кај тебе? И да доаѓам, не би ти кажал. Пушти ме, Гани. Не сум го видел Зубер 4 години. Лажеш! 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 Немој! Немој, Гани! Немој! Ке ме осакатиш! У недела треба да свирам на свадба. Свираш ти на твој погреб, ако не кажеш каде е Зубер. Не знам каде! Немој! Немој! Ја одведе Ошина. Што? Ја одведе Ошина. Каде ја одвеле? Дое полиција, со налог. И? Ни дадо рок до Сабајле да го дигнеме кампов и да се селиме одовде. Ши ја рече кој ќе дојдеш одма да му се јавиш на Мантовани и да му кажеш дека ја затворила. Се сетили. Tenacium na ecotero velma, caro velma, caro velma mochera mechave. Tenacium na ecotero velma, caro velma, caro velma, mochera mechave. Ai, rovale. Tu mengem
mangava, kaj mangava me čarore. Urde čaven, urde čaven, čaven. Pirav mange čororo. Me čavenge merova. Marolenge, marolenge te. Слушайте сега. Преко ово или таму е Југославија. Кидете ви од пат од Пупре малку повисоко. А после кидете на теле. Надолу и ќе стигнете до кај бензинска пумпа. Меѓана од кај да идеме. И порано сум идел од тук. Арно. Ајде ви сега малку пари да ви се најдат. Фала ја здамет. Ово са сто. Ајде со здрави. Добро вече. Молим ваше пут не испали. Изволите. Се чекате ме. Ви тамо често путувате во Италија? Па да, ја тамо радим. Имам и радну визу. Аха. А кој се послом бавите? Радим као конобар. Изаќите мал. Зашто? У чем е проблем? Изаќите, изаќите. Парица, бе, капле! Те, куравлен! Абе, место да ставаат светло тука или да прават асфалтен пут, гледај како остава. Како светло, бе, Делине? Ајде уште маци, тука е Југослави. Па, луѓе, проаѓаат от тука. Ајде, кана.
Дай цигара. Каде си ти досега? Јас пеша ти со комби, па пред тебе стигнав. Ме задржаа на граница. Комби во парче го направи. Имаш сумнјива фаца, затоа. Шо ја фали на мојава фаца? Што не ја фали. Гледај се како си. Како валјак да те газел. А ти шо се замислуваш, бе? Дека си Франко Неро? Не сери. Хајде вози. Кај најдоа баш вечерва да прават игранка? Кога јас сум дежурна. Сакаш ли јас да останам вечерва наместо тебе, а? Морам и јас да се навикнувам. Знаеш, се плашам Дино да не направи некаква глупост. Цел ден не излегува од собата. Денес не беше ни на часовите, а еве го нема ни на игранката. Многу тешко му падна тоа со мајка му. Подобро да останам и јас. Ама ти ми јавам на моите дека нема да дојдам вечерва. Ајде да видиме што станува со Дино. Здраво, Дино. Сакаме да зборуваме со тебе. Знам дека ти е тешко. Сигурно и мене ме обвинуваш за ова што ти се случи. Но јас не сакам да те повредам. Но не е ни вред да се обвини невин човек. Сега вака барем е подобро. Вака барем сите ја дознавме вистината. Која бе вистина? Која вистина? Никогаш никој нема да дознае вистината. И вие не ја знаете вистината. Што сакаш да кажеш со ова? Зашо бе не идеш да поиграме малко? Не ми си играм. Абе, живото те срани, ако не се зезаш, ке полудиш. Сакаш да ми бидеш женска? Што се смееш, озбилно те прашувам? Абе, мал си за мене. Па мали деца прават мали деца. За тебе. Слушай, а ти на мене што ќе ми дадеш, а?
ке ти давам. Кукла. Може? Само тоа ќе ми дадеш? Добро си? Добро сум. А ти како си? Од сега ќе работиш како што ќе ти речам јас. Разбра? Ќе ми помолиш да го средим едино. Разбра. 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 Разбра, бе. Што правите вие тука? Што е ова? Како не ви е срам? Што правите? Писнеш за ова што го виде, ќе се го пробијам вратот. Разбра? Разбра? Што правиш тука, Маре? Молам? Ништо. Еве ја бараме Маре. Ја бараме Буба. Нешто не ти е добро? Добро ми е. Thank you.
Зошто сакате да го вратите Елвис во домов? Па, видите, сме имале смртен случај во фамилија. Не сме у могуќност више да го чуваме. Чекайте, ако имате материјални проблеми, можеме ние да му ја зголемиме социјалната помош. Како, например, бесплатни учебници, бесплатно летување. Благодарим. Се си мислим дека ќе му биде боље овде у дом. Часну реч. Ајде, станувај. Еве ти го Скопје, ајде. Јас одам лево. Фала, тата! Ај, чао! Мамо, јас сум Зубер. Се вратив. Јас сум добар. Ти како си? Самба. Тато, ти се вратив. Каков тато копиле еден. Бегај од мене, надвор! Зашто ме бркаш? Само ти си ми на свет. Немам никого друго. Избегав од Италија за да дојдам кај тебе. Ти си ми речел, ќе се вратиш. И јас те чекав. Кој ти рече да ме чекаш? А? Ја немам ништо со тебе. Сега ти си нивни.
се менав за армоника. Се менав за армоника? Морав! Сега да имам нова армоника. Сега имам нова армоника, ама немам со што да свирам на неа. Нема више свадби. Бегај! Бегај од мене, дека не сум те забавил! Не ме бркај. Гледај што имам. Заради ова ли те бара? Заради ова ли ме осека тија? Излегувај! Сакав да ти купам најубава армоника на светот. Можеш ли да ми купиш нови прсти? Излегувај! Излегувај на двор! Излегувај! Излегувај! Наш Аври! Аври! Ден, дојде еден човек. Не сум го видел порано. Пола лице му беше во црвена брада, а пола избричено. Немаше очи. Ми побара леп и чаша вода. Немав да му дадам. Тогаш ми рече, ќе думне силен ветер и се ќе изгори, земјата ќе се исуши, каменот ќе пукне, огин ќе запали, водата ќе зорије, ќе биде врело, сите, сите ќе се испечеме на студот. Така е. Заеби политиката. Сакаш да јадеш?
Na. Majstore, čekaj me, zastani, be! Otvori me, majstore! Ej, alo, majstore! Pu, be! Da ti bam, majstore, da ti bam, be. Alo, baci! Baka se prelom su pušte nadal. Baci! Nadad. Izbjega pred nos, be, a? A be, da mu imam sestra, ta be. Zašto, bre? Pa zato, gledaš kako video se pogodil. A kada odiš? Da kaj grad. Opa, u život ideš? Ne, be. Nakaj doma idem. Slušaj, ja se odam nakaj grad, da te povozam. Daleko je do grad. Bogati. Ajde zapali jedna cimera. Hej, hvala. Ajde, evo mi ja kolat ovdje. Pa, ajde, ki te povozam. Bez plaćanja, nili? Bez plaćanja, bez, za tebe nema problem, ajde. Hej, alal da tebe. Dobar, tamo... vidiš kako si pogodio ili ne od tonoj, majstor? Slušaj, znaš kako komfor ima ovdje? Bogati. Ima da spiješ slobod. Ajde, ovdje vam. Samo nemoj da zaspiješ, slušaj. Što je ovaj, be? Ula, bre. Ula, bre, vidi, deluxe kategorija. Ajde, vlezi po zadnje. Deluxe, be, ovo je mulikani, be, limuzina, bogat. Što je ova, bre? Pa umrtvaš kada sakaš da me voziš? Ajde, be, vleguj po zadnje. Ne treba, će prošetujem malo. Hvala. Slušaj, imaš 10 km do grada. Ako već je prošetan, nema... A be, ovdje vamo, dojde, ima lepi sirice. Hvala, be, hvala, be, bati, male rod, kaj se najdel na ovo? Zastani, se za... Što si se zakačio za mene? Otkači vi se, boga. E, bate, bilja, e, bate, ono je da me zajebava, pa i ovo. Kako be muže vaka da ima? Što je, be? Zastani, be, ej! Udi me, nećem da te gledam, be! Ali čekaj, be! Udi me tamo, be, mali redi, gledaj, bo! Ali čekaj, be, alo, produži neko. Dalje, ne treba! A be, ne udiraju kola, pa ti pa... Be, pa dobro, što ti da stane, ajde! U, čekaj, u, da ti bam, sestrata da ti bam! E, bate, be, ma... Mali rede si zakačil? U centar grada! Alo! A? Alo da ti! Ej, pahača! Alo da ti! Može? Koga tražiš tamo, mare? Koga tražiš? Imam jedno dete ovde. Čeo ga imao? Kako se zove taj dete, be? Nije go zovemo Dino. Dino. A, Dino, a? Da. Što mu padaš ti na Dino, be? Pa ja sam mu jedinstven brat na čičku mu na Dino. Vidi sad. Ako se ti jedan svem brat na čičko, da be. Onda ti automatski mu padaš tatko na Dino. Stvarno. Samo ne, mislim, tatko mu na Dino umiral u porođaj. A ja sam mu brat na čičko mu na Dino, razbiraš? Ajde, bliže. Nema danas poseta, dođi u nedelja poseta, ajde bliže. Ajde, bliže, u nedelja. Ne možemo u nedelja. Zašto, mare, ne možeš ti u nedelje? Hajde, beži tam, hajde. Ti dam na operacija. Znaš kako, ne znam da li živće se vraćam u život, be, buraz. Operacija? Da, be. E, vide, sad je on na nastava. Pa, što reći? Na nastava. Kojeg nastavljam? Neki profesor, dakle, da znam ja kako se zove, mare. Slušaj, ja sad da idem da ga izvučem, ako mogu, ako da ga izvučem, ja zgodan sam. Slušaj, dođu ovdje. Dođe ovdje, ovdje stani, nemoj da se mrdaš, ej. Ne, bek. Ja se odmah vražam, ej.
Hajde sad, nemoj. Hajde. Ovdje bude. Ej, šarene bubačka. Urija, urija, buba marohane manje gosti. Urija, urija, buba marohane manje gosti. Urija, urija, buba marohane manje gosti. Ebe, to nije buba marave, to je konštip. Zdravo, Dino. Zdravo. Kako si? Ti si istrpi nekako. Dojdem da ti kažem, deka sam izlegao pa... Ako treba, tuka sam, da znaš. A? Ti u kojoj se vraćaš u Italiju? Ne znam. Ako nađem nekoja rabota... Če ostanem tuka, ako ne, če vidam. Jel vi se tuka? Stvarno? Da go pozdraviš od mene. Če dojeme, če te vidime. Kaj da te barame? Kako kade, pa u starata kuća sam. Jel vi znaje kaj sam, če me najde? Sja moram didam. Imam nastava. Стигнавте, повелете влезете. Влезете слободно. Повелете. Дайте ми го куферот. Добро, разкомотете се, седнете. Sigurno ste gladan, povelet. Može malko rakijička? Može. Ne znam točno koga će dojdete. Pa ne sam znao ni jas. E pa togaš, dobro dojdovte i na zdravi. Na zdravi. Na zdravi. Ne ličite mnogo na fotografijata? На која фотографија? На вашата фотографија. Вака во живо сте, ехе, кај, хај, посимпатичен сте, а и по-црно мање сте душ. Па, ја у ствари сум се родил како плав. А так? Али касни, знаеш како, од муки сум по-црно. Да. По-касно човек потемнува. Е, па сега. Е, па сам, ова е мојата куќарка. Двособна е, мислам, кујна и соба, мислам. Али за нас двајцата е. Одлично. Ајде, кажи слободно. Ви се допаѓа ли, Асен? Па, ми се допаѓа, мислим.
Али ја не сум Асен. Цаци. Цаци сум у ствари. А каде е Асен? Кој Асен? Па ти ништо не знаеш, па е... Па што се, ајде тука искаче. Остави чашката, искаче надор. Али, сакам да... Аби искаче надор, ти викам, остави чашката, искаче надор. Али да обја... Абе, добро, ако не си Асен, што има да... Аби искаче надор, вика милиција, зашто? Јас сум патриархално воспитана жена, авантури не ме интересираат. Ајде, искаче. Да кажем, искаче, искаче! Немаш рачун да викаш милиција. Разбираш, у ствари, оваа кучата е моја. Разбираш? Твоја? Па ја треба да те питам тебе, што бараш би ти тука? Куќата е твоја. Па моја. Твоја е куќата. Моја бе, моја, ете, моја куќата. Еве, гледај, еве, тука имаш една соба цела и таму имаш уште една, мислим... Чека бе, па мене ми реко дека куќава е напуштена, дека газдите се у странство. Грешка бе. Дека у план за рушење, а лани зимоска се уселив овде за да добијам право на стан. Кога ќе се сруши? Немој да... Абе, немој да плачеш сега. Немој да плачеш. Не можеш да гледам кога некој плаче. Па добро бе, кај си живела ти до сега у ствари, а? Никога не сум живела. Никаде не сум живела, од рождење сум кирадика, секој пут сум била кирадика. Правда ли ова, кажи ми? Па, добро бе, сега. Види, ќе се наоѓа некоје место, бе. Нема да те оставам ја на улица, разбираш? Ајде. Па што ќе ми праиш? Па ништо нема да ти прам. Ќе се наоѓа некоје место, бе. Па добро, ма Асен, ако дојде. Аби, кој ти тој Асен богат? Ма Асен, овој човекот од оглас, мислам, што го чекав, од оглас. Каков оглас? Оглас бе, од новини, сега ќе ти покажам. Ево, оглас, од новини. Каде бе? Ете тука. Мушкарац? Паро... Мушкарац од Мушкар... 50 години? Од 50 години. Па стар бе богат? Па добро, за мене ми одговара. Без запослења, без стана, не пие. Никако не пие. Не пуши. Не пуши. Тражи жену исклучиво ради брака. Са станом и запошлењу. Шифра, живеќе... Живеќе му у том стан. У том стан. У том стан. Па ти си се мужила во оглас, бе? Па ради стан да ти кажам. Ми рекле дека имам повеќе шанси ако... Се омужам и 23 пути сум се јавувала на оглас, само... Кога ќе испратам фотографија, мислам, никој не се јавуеше, али единствено овој Асен, да ти кажам, многу фер излегол, изразил желба да ме види на живо. Ја не знам зашто се попишманил да не паднал во некој лошо друштво. Изненадена сум. Па, сега... Бе, немој да плачеш сега. Не можам да се издржувам. Па добро, не мож да гледам некој кога плаче. Знаеш како мислим, така у мене нешто така прави. Разбираш? Немој да плачеш. Ајде, ќе се наоѓа некоја место, бе. Бе, ти женеци? Зашто питаш? Понака чисто мислам ради другарство. Што ме гледаш така, бе? Како те гледам? Не те мислам. Што ме гледаш така бе во очи богата? Чекај бе, што реков? Лошо ли нешто реков? Што стана сега? Па не си рекла лошо, али си помислила у памет, те осеќам ја. Ма добро, сега каде одиш? Абе што ти е тебе? Тој е мој проблем бе, не твој проблем бе. И да ти кажам, за два дена ти дајам рок да се да ги собира стварите и да се излегуеш од тука. Се разбравме? Се разбрав. Ама се разбравме. И остави шишето ако сакаш. Овој за кирија, за 2 години што не си платила кирија, што си живела џабе. Еф.
Оди, бе. Оди, мамо, бе. И, приятел. Оди да ти пръжим нещо. Не се плаши, бе, не съм пиян, ей. Що е сега? Добре, да ти приза малко. Суначка. Що се плаши? Ей, паметен си ти, бе. Паметен си ти. Слушай, да те питам нещо. А? Си имал ли някой път у живот аер от жена? А? Не. Само глава да те боли. Еве. Еве, влегуй ми у кожа. Борезе, може да ми влезеш у кожа. Еве, пред 5 сати ме пущали от затвор. Али нема кай да идам. Гладен. Ни за ядене, ни за легнуене. А жена съм оставил у Италия, ей. Жена. Овде ме чека топла соба. Ядене, легнуене. Ай, кажи сега, може да ми влегуеш у кожа? Отговарай, бе. Фу. Кажи сега, да се врачам или да не се врачам? А? Ей. Абе. Па ти си бил женско, бе. Ай, дядь. Точно, бе. Абе. Приятелки, да се врачам, а? Ей, хайде. Хайде. Како... Како рече си викаш? Ке ти кажа, мама, ако ми обичаш, дека нема да ми се смееш. Нема ти се смеяме? Варана се вика. То ти е само име? Да, така съм позната, како Варен. Убаво име. Варена. Да, варена съм. Штуво име. Те насиум на екоте ровелма, каровелма, каровелма мокера мечаве. Те насиум на екоте ровелма, каровелма, каровелма мокера мечаве. Ай, ровале, Okay.